И без педесетина илјади евра и без патување за Австралија, останал 89-годишен старец од Кочани, откако претходно негов сограѓанин му ветил дека ќе му обезбеди виза и пат до далечниот континент. Наивно верувајќи во убавото ветување што му го дал познаникот, на 15 февруари заедно отишле во банка и од својата сметка старецот ги подигнал девизните средства, што потоа ги дал како надомест за услугата што требало да ја добие. Неколку недели по настанот, откако сфатил дека направил грешка, старецот го пријавил случајот во полиција. Секторот за внатрешни работи Штип до Основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против 62-годишно лице од Кочани поради постоење на основано сомнение дека сторил кривично дело измама. Имено на 13 февруари годинава, пријавениот откако претходно довел во заблуда лице од Кочани со лажно прикажување на фактите дека ќе му обезбеди да замине за Австралија, го одвел во банка во Кочани, од каде лицето повлекло парични средства, и тоа 49.156 американски долари и 562 евра, и ги дал на пријавениот. Полицијата засега не излегува со други детали за желбата на старецот да патува во Австралија, ниту пак дали таму имал некој близок кај кого би престојувал. Полициските службеници велат дека ова не е прв случај на измама во Кочани. Минатата недела имало слична ситуација, во која две лица му ја зеле пензијата на 80-годишен старец од Кочани, нудејќи му лажен златен часовник.